Питата е исукана и спремна за печење. Откако ја исукав, ја испрскав малку пообилно со масло и сега ќе ја ставам да ја печем во шпорет во веќе загреана рерна на 250 степени. Се пече половина час, 15 минути се пече на 250 степени, а потоа температурата се намалува. Значи, ја печеме уште следните 15 минути на некаде 160, 170 степени, буквално колку да се суши. На крај ја попрскуваме со млака вода пред крај на печењето, некаде 3 минути пред крај, ја враќаме повторно во рерната, за да малку омекне, за да повлече од водата и маслото да го впие, и тогаш ја вадиме после 2 минути во рерна, извадена, покриваме и служиме. Ова е една многу вкусна стара традиционална баница, која секогаш ја правиме за празници, како што е Божиќ, Велигден или воопшто вака, значи во нашата традиција во Македонија, оваа баница е доста често застапена. Сега зависи дали домаќинките знаат да сукаат, кој како може и како си умее. Мене ова ми се допаѓа, ова го научив од мојата мајка, таа го научила од нејзината мајка, така да ова е рецепт од нашите баби и мајки. Слободно можам така да го наречам. А фил самите си го бирате. За повеќе информации, за поубав опис на изработка и за самите слики како јас ја правам, посетете го мојот сајт, чиј што линк ќе го пуштам под самото видео и се наоѓа детален опис за рецептот на мојот сајт.